Дрексел Маер е одговорен инвеститор и силен партнер на Република Македонија, рече денеска членот на извршниот одбор на групацијата Роланд Полте на одбележувањето на годишнината од работата на фабриката во Кавадарци. Тој соопшти дека сега во неа работат 4400 и најави до крајот на годината вработување на уште нови 300 работници. Дрексел Маер во Македонија одлучи да инвестира поради одличната комбинација на повеќе фактори, локацијата и добрата логистика, економскиот потенцијал и квалитетот на работната сила, рече менеджер директорот Урлих Либек. И секако при нашата анализа исто така водевме сметка за ефективноста, за она колку можеме да се подпреме на состојбата во Македонија, за флексибилноста и видовме дека тука имаме јасна слика која што ни дозволува да инвестираме. И секако последната точка која што веќе ја споменав, политичката стабилност, секако за нас е многу битно каде инвестираме и дали воопшто таа земја каде што инвестираме зрачи со стабилност. Дрексел Маер е најголем работодавец во Македонија со просечна старост на вработените од 31,5 години. Германската фабрика месечно исплака нето плати во вредност од 1 милион евра. Државата преку даноци и придонеси за социјалните фондови добива скоро 500.000 евра месечно од работењето на Дрексел Маер. Групацијата Дрексел Маер е меѓународен добавувач во автомобилската индустрија со 60 представништа во 20 земји во светот и вкупно 53.000 вработени. Таа е технолошки лидер во премиум автомобилскиот сегмент. Групацијата лани остварила обем на производство од 3 милиарди евра.